Почитувани гледачи, добро вечер. Ако сте на програмата на Телевизија Плюс, ќе го проследите најновото издание на Дневникот. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Работилница за изработка на акциони планови за енергетска транзиција. Успешна учебна година за Вукараджиќ. Утре ќе се одржи 12-тата седница на Советот на Општина Куманово. Во Куманово денеска се одржа работилница за изработка на акциони планови за енергетска транзиција, која се организира во рамки на проектот Панел 2050, Партнерство за ново енергетско лидерство 2050 и Центарот за развој на Североисточниот Плански регион. Проектот Панел 2050, Партнерство за ново енергетско лидерство и Центарот за развој на Североисточниот Плански регион денеска во Куманово организираа работилница на која ги запознаа присутните како да изработат акциони планови за енергетска транзиција, како да ги користат средствата и ги информираа за политиките во оваа сфера. Представници на конзорциумот, кој го имплементира проектот Панел 2050, Универзитетот од Тарту, Естонија и консултанти од Австрија, ги обучуваа обштинските администрации од шесте обштини. Андреас Карнер, консултант од Австрија, информира дека проектот, кој е финансиран од Европската комисија, има за цел развивање на стратегии и приоритетни активности за обновливи извори на енергија и енергетска ефикасност. А Македонија е една од првите земји кои што работи на овој проект и многу ни е драго заради тоа. А во денешните активности ќе бидат фокусирани на правење на стратегија за работење на овие пилот проекти и за развивање на ова стратегија за енергетска ефикасност во следниве неколку месеци. А јас сметам дека секоја држава, не само Македонија, било која држава, имаат шанса и имаат можност на овој начин да работат на ова поле, со тоа што на овој начин ќе се отворат и нови работни места, ќе се отворат и нови проекти, не само за јавниот сектор, туку исто така и за домачинствата, за индустријата и воопшто за регионалниот развиток во глобала. Заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлевски потенцираше дека ова е европски проект од програмата Хоризонт 2020. Европа доста напорно работи на транзиција на користење на енергијата од фосилни кон обновливи извори на енергија. Во таа смисла и Македонија треба да биде многу подготвена во тој процес. Овој проект го разбирам како подигање пред се на свеста и на регионите, на општините, меѓутоа и на граѓаните, но секако и давање на една мапа, една стратегија како треба да се движи, во која насока треба да се движи општините, регионот и севкупно на некој начин и државата. Иако знаеме дека државата пред кусо време го донесе новиот закон за енергетика, државата е јасно определена дека мора да се насочиме кон искористување на обновливите извори на енергија. Според заменик министерот, мора да се искористат сонцето, ветерот, гасот, како и други обновливи извори на енергија и потенцираше дека ќе треба да се искористат фондовите на ЕУ и со тоа да се проследат заложбите на владата, а воедно да се заштити и животната средина. Раководителот на Центарот за развој на Североисточниот Плански регион, Младен Протиќ, информираше дека проектот ќе се работи до април наредната година. Има повеќе активности, меѓутоа главната активност е да се изработи стратегија и акционен план за енергетска транзиција на регионот до 2050. Секако ние за да го добиеме овој проект имавме поддршка од сите општини во нашиот регион, кои се на меморандум за соработка го поддржаа овој проект. Се радувам дека ние ќе бидеме од првите региони кои стратешките документи ќе ни бидат прилагодени на документите на Европската унија за транзиција на енергетија до 2050 година и тоа секако со таков документ ќе сме многу посериозни при аплицирање на фондови за практично за инфраструктурни проекти. Градоначалникот на општина Крива Паланка Боријан Чомицевски потенцира дека регионот има ресурси, потребно е да се изработат стратешки документи и општините ќе работат на овој процес за да се искористат фондовите. Тој појасни дека Крива Паланка веќе започнала процес за гасификација на градот, проект кој ќе придонесе за заштита на животната средина, а ќе ги намали трошоците на домаќинствата и на правните субјекти.
7 фонтани во централното градско подрачје потрошиле 30.000 кубни метри вода во периодот од март до ноември лани. Од јавното предпријатие Водовод информираа дека оваа вода се смета како загуба. Оваа вода не се фактурира и се води како загуба на јавното предпријатие Водовод, бидејќи согласно законот за методологија на тарифа за цена на вода, секое количество на потрошена вода ќе влегува во цена која што ќе мора да ја платја граѓанинот. Појаснува директорот на јавното предпријатие Водовод Горан Стојковски. Предпријатието ќе побара општина Куманово да го преземе фактурирањето на овие количини вода, за да нема зголемување на цената на водата кај физичките и правните лица. На подрачјето на Куманово има 17 фонтани, од кои дел се нефункционални, а дел собственост на местното население. Минатата година во текот на летото беа поставени водомери на фонтаните, така што предпријатието има податоци за потрошените количини на вода. Директорот на Водовод апелираше до граѓаните совесно да се однесуваат кон јавните чешми, затоа што екипите на предпријатието се којдневно интервенираат и ги чистат од водните канали од смет кој што се фрла во и околу фонтаните. Утре ќе се одржи 12-тата седница на Советот на Општина Куманово. Вкупно 15 точки ќе се најдат на дневниот ред пред советниците, меѓу кои и финансиските извештаи на дел од јавните предпријатија. Седницата започнува во 10 часот, а можете да ја следите во директен пренос преку програмата на Телевизија Плюс. 15 точки утре ќе се најдат на дневниот ред на седницата пред членовите на Советот на Општина Куманово, која ќе се одржи во кружната сала на зградата на поранешен комитет со почеток во 10 часот. Тримесечниот извештај за финансиското работење на јавното предпријатие Водовод од јануари до март ќе биде точката која ќе отвори 12-тата седница, а веднаш потоа следуваат и извештаите на јавното предпријатие Куманово Газ. Советниците ќе треба да расправаат и по предлог решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното предпријатие Куманово Газ, пошто ќе се премине на разгледување на извештај за деловното финансиско работење на јавното предпријатие Чистота и Зеленило за периодот јануари-март 2018 година. Јавната општинска установа за деца, детска градинка Ангел Шајче Куманово, од советниците ќе побара решение за давање согласност за поголем број деца во воспитните групи, а воедно советниците ќе треба да донесат одлука за согласност за изменување и дополнување на статутот на оваа јавна установа. Измена на распоредот на средствата од буџетот на Општина Куманово за 2018 година исто така ќе биде точка на дневен ред, а веднаш по неа и предлог одлука за давање согласност на годишниот план за вработување во општината. Меѓу 15-те точки е и предлог измена и дополнување на планот за програми за развој на Општина Куманово за 2018 година и предлог програма за изменување и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура во градот. Три од точките се однесуваат на делот урбанизам, односно урбанистички план. Седницата може да ја следите во живо на програмата на Телевизија Плюс со почеток во 10 часот. Поради летниот период, но и крајот на учебната година, редуцирани се градските автобуски линии во Куманово. Укинувањето на дел од линиите, автобуските превозници го вршат согласно одлуката на Советот на Општина Куманово, донесена во предходниот состав, а која се однесува на летно одржување на линиите. Низа реакции пристигнаа од граѓаните на селото Горно Којнаре, дека без автобуските превози се оставени по 16:30 часот, но од компаниите вела дека се е согласно одлуката на градскиот совет. Советот е тој кој што го одобрува распоредот на автобуските линии во градот, а ние само се придружуваме до одлуките. Проблемот е надминат, во прашање беше недоразбирање со линијата изминатите ден-два, се останува постаро, освен линијата во 12:30 со тргнување од Горно Којнаре и во 13:20 од кај Искра, велат од компанијата. Како што е посочи од Општина Куманово, до нив од граѓаните не пристигнала никаква поплака. Вела дека за секое доцнење или неодржување на автобуските линии, утврдени со одлуката на Советот, Кумановци треба да поднесат пријава до Општинските инспекцијски служби.
При запишувањето на децата во прво одделение да се почитува реонизацијата, апелираат надлежните од основното училиште Вукараџиќ. Ово училиште, кое е меѓу најдобрите во Куманово, и ова учебна наставна година ја завршува со успешни резултати. Уште една успешна наставна учебна година за основното училиште Вук Караџиќ. Многу освоени награди на општински, регионални, државни надпревари. Учество на бројни манифестации во градот од учениците на Вук Караџиќ. Директорката Надица Петровска е задоволна од постигнатите резултати на учениците, но и наставниците кои што работат со децата. Слободно можам да кажам дека сум задоволна со успехот на учениците и од оваа учебна година. Значи, она што представува вложување, она што представува високи стандарди, она што представува овозможување на услови за да учениците го постигнат максимумот во однос на своите способности и можности, сметам дека тоа го постигнавме. Значи, учениците постигнаа високи академски резултати на сите полиња, во наставата, во наставните активности, во представувањето на училиштето надвор од училишна средина, така да можам слободно да кажам дека имавме една успешна учебна година. Освен со квалитетен наставен кадар и ученици, училиштето може да се пофали и со солидни услови за следење настава со одлична техничка опременост. Еден од по обемните инфраструктурни проекти беше донацијата на Јапонска амбасада минатата година, значи во ноември го завршивме тоа, до 7 ноември. Беше реконструиран комплетно покривот на училиштето со громобранска инсталација и прозорците на горните два спрата на училиштето. Оно што друго успеавме да го направиме, нели, ситни поправки во училиштето, набавка на наставни и нагледни средства, успеавме преку донација на СДК-ја и имавме еден мал грант од МОН за реализација на програмата за мултиетничка интеграција во образованието. Се надеваме дека и оваа учебна година ќе успееме да добиеме, затоа што сега на тој принцип се оди повеќе мали грантови од Министерството, од разни фондации, така да се покриваат тука некои сегменти од набавки во училиштето. И имавме една донација од невладина организација СДК-ја, веќе четврта година добиваме донација во средства, околу 30.000 кошташе и таа донација, од нагледни средства, дидактички средства кои што се потребни за наставата. Оваа година посветивме повеќе внимание на природни науки, математика и природни науки, така да од тој сегмент имавме набавка на нагледни средства. Директорката Петровска апелираше да се почитува реонизацијата при запишување на децата во прво одделение. Наставниот кадар можам да кажам дека се одликува со голема стручност, со голема мотивираност, што е многу важно исто така да потенцирам за својата работа. И немаат причина да ги запишуваат децата во други училишта, во други реони, затоа што овдека има доволно простор, доволно место, дури можам слободно да кажам дека сме некој вид во наводници приватно училиште. Значи, бројот на ученици дозволува да се работи индивидуално со секој ученик и да се излече максимумот од тој ученик. Така да моја препорака е подобро во помал број ученици, значи паралелки со помал број ученици, каде што може да му се посвети внимание на детето доволно, за да може да ги заврши сите училишни обврски без потешкоти и без проблем. И сега, ако детето е мотивирано, ако е посветено и ако сака да постигне, може да постигне многу, дури и повеќе од она што би било вообичаено. Значи, навистина нема потреба од однесување како што се случува сега, не се почитува реонизацијата на за упис во прво одделение. Дури ова сакам да кажам дека родителите како да затоа што нема доволен број ученици, па демек не ги запишуваат децата тука. Меѓутоа, кога сите би се запишале што се на овој реон, би имало доволен број на деци. Тоа сосема пристоен број со кој може многу убаво да се работи, да се организира наставата и да се постигнат навистина високи резултати. Значи, јас повторно ќе кажам, навистина нема потреба
од запишување некаде кај што има 30-35 деца. Значи, поинаква е таму атмосферата, поинаку се работи, постигнувањата се поформални, додека овдека на вистина во суштина се навлегува. Што се однесува до целодневниот престој за учениците, надлежните посочуваа дека доколку постои интерес од родителите за таа услуга, има просторни услови во кои што може да се организира целодневниот престој на децата. Минатата година целодневен престој немало, бидејќи немало интерес од родителите. 20 дела ќе бидат изложени утре вечер во Центарот за култура во рамките на изложбата Самоуки. Со своји дела ќе се представат неакадемски ликовни уметници од различни возрасти. 18 дела од неакадемски ликовни уметници од Куманово утре вечер ќе бидат изложени во Центарот за култура Трајко Прокопиев. По паузата во периодот од 2012-та до 2017-та година, традиционалната ликовна манифестација Самоуки повторно пред љубителите на визуелните уметности. Изложбата продолжува со нови слики, цртежи и скулптури. Имаме преку 18 дела, тоа се слики, цртежи, скици, сликани во различни техники. Имаме и помлади наши сограѓани, повозрастни, најмладиот е во средно училиште, повозрастните пензионери, значи. Мислам дека ќе биде добра изложбата, ги повикувам сите кумановци кои се тука да дојдат и да се дружат со нас и да ја погледнат изложбата. Секој се сликаше по свој избор, на своја тема, јас сликите што ги видов дел се навистина феноменални, може да им позавидат и уметниците кои се со академска наобразба, така да ги очекувам сите да дојдат утре и да ги погледнат овие фотографии, овие слики. Изложбата Самоуки ќе биде отворена во 20 часот. Веднаш по отворањето на изложбата, пред платото на Центарот за култура Срма ќе организира фолклорна манифестација со настапи на културно-уметнички друштва од Куманово и од соседните земји, Република Бугарија и Република Србија, како најава за годишниот концерт на Срма што ќе се одржи во сабота во големата сала на Центарот за култура. На 14-ти пред платото на Центарот за култура ќе се одржи на големен фолклорен спектакл. Тука ќе учитуваат културно-уметничко друштво Срма од нашиот град, Матичната форма, учитува Фра Сачек, Кут Топлица од Прокопје, значи од Република Србија и Врелац од Вранска Бања. Значи имаме три ансамбли од Србија и еден од нашиот збратимено културно-уметничко друштво Вила Зора од Велес и нашите драги пријатели од културно-уметничко друштво Барен Шабани од Куманово. Тоа ќе бидат една голема најава за нашиот спектален концерт, што ќе се одржи на 16-ти во Центар за култура во голема сала. По годишниот концерт, членови на Срма заминуваат во Босна, во Сански мост. Традиционалниот турнир во мал фудбал Видовдан нема да се одржи ова лето, одлучи регионалниот одбор на Српската заедница од Куманово, која беше организатор на оваа манифестација во изминатите години. Како што информираат од одборот, одлуката е донесена затоа што термините се поклопуваат со одржувањето на светското првенство во фудбал, на кое учествува репрезентацијата на Србија. Во договор со представниците на екипите, досегашните учесници, членови на регионалниот одбор од Куманово, како главен носител на манифестацијата и останатите учесници, договорено е овогодинешната пауза да биде во знак на заедничкото навивање за репрезентацијата на Србија. Во продолжение, кратките вести од Македонија. Република Северна Македонија е новото име за кое договор постигнаа премиерите на Македонија и Грција Зоран Заев и Алексис Ципрас. Договорот предвидува име со географска одредница, македонски јазик без фуснота и македонска националност со забелешка, граѓани на Република Северна Македонија. Решувајќи го спорот меѓу Македонија и Грција, градиме пријателство. Пријателство кое никогаш не било поголемо. Решаваме 2,5 деценијски спор кој што земјата ја влечеше надолу. Македонски јазик, македонски народ, македонец, македонка. Заштитени еднаш за секогаш. Нема повеќе фиром. Со овој договор ќе биде зајакнат македонскиот идентитет. Добивме гаранција за безбедност Република Северна Македонија со превод на сите јазици за севкупна употреба и ќе се прецизира со амандман во уставот. Јазикот македонски без фуснота. Националност македонска, граѓани на Северна Македонија. Премиерот додаде дека договорот ќе биде презентиран пред сите, а потоа подпишан од представниците на двете влади, пошто следува ратификација во Собранието на Република Македонија. Наесен следува референдум, на кој граѓаните ќе одлучат за еднината, додаде Заев.
Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев и министерот за надворешни работи Никола Димитров денеска остварија средба со председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, на која го доставија договорот за решение за спорот кој што Република Македонија го имаше со Грција. Премиерот Заев и министерот за надворешни работи Димитров имаа конструктивен обид за презентација и за дискусија на содржината од договорот, но председателот Иванов го прекине и напушти состанокот и одби да разговара за придобивките од овој историски договор за македонската иднина, се вели во сообштенијето од владата на Република Македонија. Како што пренесуваат националните портали, средбата траела само 2 минути, пошто владините возила со полициска придружба ја напуштиле Вила Водно, откако председателот Ѓорги Иванов го примил договорот и го напуштил состанокот. Владата на Република Македонија ги повикува сите политички фактори да се обединат околу националните приоритети и да дадат подршка за просперитет за граѓаните и за влезна Македонија во НАТО и ЕУ. Председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски на пресконференцијата денеска, повторувајќи голем дел од пораките од вчерашната во врска со постигнатиот договор на македонскиот и грчкиот премиер Зоран Заев и Алексис Ципрас, побара да се сретне со председателот Ѓорги Иванов за да дискутираат за ситуацијата, а побара и средба со Заев на која ќе биде презентиран пишаниот документ за кој се согласиле Заев и Ципрас. Работата е пресериозна и сите ние имаме одговорност кон нашата држава и граѓани, затоа денес побара фитна средба со председателот на државата господинот Ѓорги Иванов, кој предводи една од институциите која е дел од државноста и интегритетот на државата и каде што ќе разговарам за ова суштинско прашање. Воедно ја користам и оваа прилика да побарам средба со премиерот господинот Зоран Заев, на кој очекувам да му биде доставен пишаниот документ, односно она што се согласил со неговите грчки колеги. Нарекувајќи го договорот апсолутен пораз на македонската дипломатија и капитулација, председателот на ВМРО-ДПМН рече дека лагата, измамата и манипулацијата се примерно делување на Зоран Заев, како и дека македонскиот премиер за само неколку месеци драстично ги сменил ставовите и прави непоправлива и неповратна штета на Република Македонија. За соучасник во капитулацијата, Мицкоски го прогласи министерот Димитров. Спомениците изградени во рамките на проектот Скопје 2014, кои отсликуваат хеленската култура како историско и цивилизациско наследство на светот, ќе го добијат тој епитет, информираше денеска на пресконференцијата портпаролот на владата Миле Бошњаковски. Војнот на кон ќе го пременуваме во тоа што вистински е, Александар Македонски, и ќе додадеме објаснување во рамки на споменикот за што станува збор, односно Александар Македонски како дел од хеленистичкиот антички период и како светско културно наследство, истакна Бошњаковски. Пред него овој споменик нема да се урива, туку ќе остане како символ на пријателството помеѓу Република Македонија и Република Грција. Истото ќе се случи и со споменикот на Филип II и споменикот на Олимпија. Сите евентуални решенија за спомениците кои се од светското цивилизациско наследство ќе бидат во насока на потврдување на пријателството помеѓу Македонија и Грција. Едно е сигурно, ние нема да се срамиме спомениците да ги нарекуваме такви какви што се, рече Бошњаковски. Граѓаните своите патни исправи нема да мораат да ги менуваат веднаш, туку по истекот на нивната важност, рече денеска на пресконференција портпаролот на владата Миле Бошњаковски. Самиот договор е етапен договор и тој треба да се имплементира во наредните 5 години. Трошоци за граѓаните нема да има, бидејќи нема да се менуваат сите патни исправи одеднаш, туку како им истекува рокот, ќе се менува патната исправа. Тоа се редовни трошоци, не се работи за вонредни трошоци. Овие патни исправи кои постојат важат се до истекот, изјави Бошњаковски. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево, а дуваше југоисточен ветер. Максималната температура изнесуваше 31 степени, а минималната 14. За утре метеоролозите најавуваат променливо сончево време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 26 степени, додека утринската ќе се намали до 14 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме и денешното издание на Дневникот. Имајте убава и пријатна вечер, се гледаме повторно утре во исто време. Од мене, довидување.